Месец дена чекавме стрпливо пред Министерството за одбрана со надеж дека ќе се најде конечно решение за нашиот проблем, односно решавањето на нашиот статус. Не може веќе вака, бидејќи не можеме веќе да бидеме стрпливи и да чекаме. И не може веќе Министерството и владата да се поигруваат со судбината на овие луѓе. Од ова место сега кажуваме дека повеќе министерот не го сматраме за министер за одбрана, бидејќи еден министер за одбрана не може да гази врз бранителите кои што беа спремни и да го дадат својот живот во одбрана на истата татковина во 2001 година. Бидејќи овие бранители, дел од овие бранители живеат во екстремни услови, односно без струја во домовите, во своите домови, со деца со посебни потреби на кои што и те како им е потребно ова решавање за нивната егзистенција. Од денеска го преместуваме нашиот камп на друго место. И воопшто не не засега кој и како ќе го квалификува нашиот потег. Меѓутоа, не застануваме со нашето барање за конечно решавање. Напротив, барањето останува, само постапките можат да се регулизираат и да бидат се поостри и поостри. Барањето беше решавање на нашиот статус, односно на статусот на отпуштените професионални војници кои што се отпуштени по основ на 35 и 38 години старост.